Огромен дел од прилепчани со нула екосвест за чиста животна средина. Околу самиот град има најмалку 20 големи диви депонии. Се фрла се што ќе се стигне, од фрижидери до мебел, разноразни машини, градежен шут. Без и малку совест дека тоа ќе ја уништи природата и иднината на нашите поколенија. Секој фрла отпад буквално каде ќе стигне. Денеска на 20 локации во и надвор од градот се организираше екоакција за да биде по кој знае кој пат пример дека вака не може повеќе и мора да се смени нашиот менталитет. Треба да ја подигаме свестова што денес го правиме, второ јавните комунални претпријатија да ги подигнеме на едно повисоко ниво за да можат да испорачаат одржување на јавните површини, зголемена механизација со унапредување на процесот на нивната работа и понатаму системот на присила, го кажувам последен, но мора и тој да го воведеме. Планираме да направиме и неколку оградени локации кај што природно станале депонии, па оттаму да му биде поедноставно неколку пункта да има јавното комунално претпријатие за да ги чисти. И она што го ветивме во програмата за поставување на видеонадзор на клучни позиции во градов, и тоа го развиваме како идеја и се надевам дека до година би имале конкретен проект како тоа да се реализира. Бидејќи досега овие екоакции и не вродиле многу со плод, некои познавачи на приликите сметаат дека само системот на казни може да ги натера граѓаните да ги почитуваат законите и да не ја загадуваат средината. Но и тука треба да се направат одредени системски промени. Еден инспектор е за животна средина, јас имам редовни надзори, вонредни надзори и инцидентни. Одлагањето на отпадот вообичаено се врши во попладневните часови, кога јас не сум на работа, а по законот за јавна чистота може да постапува и полицијата. Како единка јас не би можела сама да направам многу, затоа што сум еден човек кој што има премногу обврски. За да изречиме казни, потребно е за физички лица да се фати во моментот кога го истура ѓубрето и да се легитимира. Во намалување на дивите депонии, секако треба да помогне и полицијата, што засега од само ним познати причини не го прави тоа и не ги казнува овие прекршители. За Сител, Дарко Штарговски.